Камион се преврте на автопатот Скопје-Тетово. Возачот изгубил контрола над возилото, а неофицијално бил под дејство на алкохол. Полесно е повреден, а за среќа не удрил во други возила на патот. Поради сообраќајката, полицијата го пренасочи сообраќајот преку селото Желино. Около 13 часот попладнево се случила тешката сообраќајна несреќа овде на автопатот Скопје-Тетово, кај местото Желино. Веднаш по несреќата и луѓе се јавувале во противпожарна единица, а тие со три возила дошле да интервенираат на лице место. Пожарникарите реагирале веднаш по примените повици. Го извлекле полесно повредениот возач, а потоа го исправаа возилото. Констатирали каква штета претрпело самото возило. Од наша страна е излезено што поврху, што било возможно што поврху да стигнеме на лице место, бидејќи се работи за сообраќајка, кај што ми ги поседуваме и алатите, хидравличните алати за извлекување на жртви, случајно по потреба ако имаше, ако има. Значи, среќа голема по наше пристигнување овдека на лице место, наидовме на еден лош изглед, кај што беше превртен шлеперот, но за среќа, у ова несреќа, жртви нема. На овидните екипи им требаа околу 2 часа да направат анализа на самото место на несреќата, за кое и од пожарна ни потврдија, дека е локација која често сведочи за сообраќани несреќи.